Со цел да се спречи сѐ поголемата експанзија на дивоградбите во Ромското маало во Кочани, денеска се одржа јавна дебата на која се прикажаа опасностите од непреченото и несанкционирано узурпирање на делови од градот. Општината и Одделението за урбанизам, после многобројните апели и предупредувања, одлучи во иднина да ги имплементира строгите казни за сопствениците на нелегално изградените градби, а и за оние кои допрва планираат да градат на недозволени локации, а не поседуваат соодветна документација за легализација. Од неодамна градењето на недозволено место е кривично дело и ќе се санкционира со уривање, парична или затворска казна од минимум 4 години. Општина Кочани е секој пат на располагање на граѓаните. Пред сѐ ние сме за нив, така да сме овде, значи, на оваа трибина, да кажеме така, за да ги едуцираме на некој начин за нивните права при градењата, како и нивните законски обврски према дивите, односно бесправно изградени објекти. Денес имаме цел да овие програми да ни продолжат, значи и овие ваков вид презентации да ни продолжат, за да сите знаат што бараат, односно кои се нивните права и обврски. Новоприсутните Роми се бранеа дека поради немање средства за изработка на елаборат и други давачки, тие сѐ уште не реализирале легализација на објектите. Други пак рекоа дека започнале со комплетирање на документите, а дел од нив веќе имаат добиено решенија за легализација.